Со признание за виничанката Михаела Ангелова, која неодамна го доби националното признание за најдобар млад научник од Република Македонија, која со своите истражувачки проекти ангажирана надвор од државата, денес беше одбележана свечената седница на Советот на општина Виница. Не така одамна сите бевме пријатно изненадени и среќни што една млада наша сограѓанка е добитник на највисокото национално признание, на изберена за најдобар млад научник за 2015 година. Станува збор за Михаела Ангелова. Тоа е по вокација дипломиран инженер по електротехника, кој што во меѓувреме се стекнува со звањето доктор на науки по биоинформатика. Покрај Михаела, пофалници и ваучери од 5000 денари добија и клубови и поединци кои се истакнаа со повеќе национални пехари. Ракометниот клуб Торо Спорт, освојувачите на купот во гимнастика, Димитри Спасов и Јана Николова, како и пинг-понгарот Васе Стојменовски. А пофалници имаше и за најдобриот полицаец и пожарникар. Освоив прво место на купот, на државниот куп на Република Македонија во гимнастика. Со гимнастика се занимавам 4 години и најинтересно ми е тоа што не сум дома и не го лежувам цел ден дома. Оваа пофалница за мене е од големо значење, бидејќи сум избран за полицаец на годината и ќе се трудиме понатаму да постигнеме подобри успеси и резултати. Градоначалникот Дончев и директорот на јавното претпријатие Солидарност Игор Спасовски со дарување крв ја одбележаа и традиционалната крводарителна акција, со која Виница практично на средината од 2016 година веќе го има надфрлено планираниот број на крвни единици. Општинската организација на Црвен крст Виница, заклучно со денешнава акција, има околу 978, односно до сега го имаме надфрлено планот со 200 проценти и мислам дека и во наредните две акции очекуваме рекордно, затоа што знаеме дека во летните месеци има поголем недостиг на крв за нашите болни. Покрај крводарување, Павловден беше повод за средба на стократните дарители, за кои општината обезбеди пригодни поклони во знак на благодарност на безрезервната хуманост и несебичност.